Добар ден, драги мои пријатели, добре дојдовте во новото издание на Вкусот на традицијата, а тоа издание е токму во комплексот Златно буре Кучково, на 20 на минути од нашиот град Скопје. Прекрасен пат до овде, нема да осетите кога ќе стигнете, одеднаш од градски метеж вие влегувате во една прекрасна планинска, бајка, со свеж, чист воздух, свежи органски намирници, специјалитети од нашите предци, место каде што ќе прошетате, ќе можете и муавет со пријателите да си направите, многу бенефити ќе ве пречекаат токму овде во Златно буре Кучково. А денеска, драги мои, доколку сте заинтересирани за постни специјалитети, вие сте на вистинското место и на вистинскиот канал на Алфа телевизија во Вкусот на традицијата. Кој вели дека постните специјалитети биле ефтини, не биле добри и така натаму? Сте се излажале, не е така. Умешноста на македонската жена е голема. Од дамнина па до ден денеска. Денеска со овој рецепт ќе ве вратам во конаците на нашите предци, каде што толку ги чувале тие намирници и состојки што ги имале и се чуделе од денеска и за утре што ќе се сготви. И да се најаде семејството, и посебно за овчарите, за тие што чувале стока, што престојувале во колибите на планините, и токму затоа ова се вика колибарска каша. Затоа што во секое време имале, во памучните врекички, ченкарно брашно, пченично брашно, калапи сирење се чувало, пиперки од дворот, самите си саделе, лукче и така натаму. Токму така и создаден овој специјалитет, а посебно затоа што има пиперки, се користел во текот на Петровите пости. Сега е периодот на тие Петрови пости, каде што може да се направи ова јадење. И верувајте ми, ајде кажете ми уште една земја на светов кој што знае од неколку состојки да направи една фантазија во чинија и да го најаде целото семејство. Тоа може само македонската жена. За оваа колибарска каша ќе ви бидат потребни 5 до 6 големи пиперки зелени убави, масло за пржење, 150 грама сирење. Сега, ова ви го кажувам сирењето, ако не е постот, што се правело. Ако зборуваме за постна колибарска каша, сирењето го ставаме настрана. Но, кога сме надвор од постите, тогаш само нарасуваме сиренце од озгора. Вода по потреба, суво нане или свежо нане. Лукче насечкано 2 до 3 чешниња. 1 полна лажица ченкарно брашно и 1 полна лажица пченично брашно. Мешан сув зеленчук, сол, буковец и бибер. Да преминеме на работа. Најпрвин ќе ги насечкам пиперките. Тие треба да бидат на тркалца, но јас повеќе ги сакам вака. И се сечеле пиперките на покрупни парчиња. И на потивок оган се крчкаат на почетокот. Главната улога во оваа колибарска каша ја има пиперката. Сега ќе ставам масло во тавчето. Само едно тавче ќе ви биде потребно за ова јадење. И масло околу 1,5 децилитар. Сега ги ставам пиперките. Како ќе ги пржам, така ќе ги ставам. И ќе намалам температурата на оганот.
Јас ќе ставам 5 пиперки, ќе ставам затоа што на вистина се многу големи овие. Значи на нашите домаќини им се погодиле пиперките оваа пролет. Аха, да не ми загори. Уште 2 ќе ставам. Инаку и на луѓето што работеле на нива, им се правела ваква колибарска каша за домаќините. Значи од она што се имало дома, а вкусот е прекрасен. А можете, ако не јадете пченично брашно бело, поради сега модерните болести, нели? Ете така, можете да ја направите оваа каша и само со пченкарно брашно. Уште 1 пиперка. Верувам дека ќе ве фати стрв да пробате да ја направите ова. Да се уверите во незиниот прекрасен вкус. И не заборавајте на многу крупни парчиња да бидат пиперките. Ете така. Сега ќе ги оставиме да си се пржат. Тие ќе пуштат вода и ги пржиме се додека не им испари водата. Да бидат она баш пржени, да добијат златна боја. Еве сега скипнаа пиперките. Сега малку ќе го зголемам оганот и ќе го додадам брашното. Сега баш врелецот да ги фати. Сега можам да додадам сол. Така кашата си бара соленко, бибер, малку буковец и малку мешан сув зеленчук на врвот на лажичката. Така. И лукчето ќе го додадам. Тоа е тоа. Сега уште малку ќе капнам масленце. Кашата, знаете дека си бара масло. Ете така. Ајде да го додадам брашното. Прво пченкарното, полна лажица. Така. И пченичното брашно. Исто 1 лажица. Сега мешам да се пропржи малку.
да не го заборавам нането. Сега ќе му додадам малку лукче. Така, тоа е доволно. А вода за една лажица пченкарно брашно и една лажица пченкарно брашно околу 400 милилитри. Сега ќе почнам постепено да додавам. Овде ќе имав 1 литар. Сега ќе намалам. Мислам дека е уште 100 милилитри сигурно. Да. Оваа колибарска каша, како замириса, леле како замириса. Прекрасно. Ете така. Сега на тивко нека си крчка. Уште едно 10 минути ќе го додадам нането. Така. Значи, доколку постите, ќе ја јадете вака, а ако не постите, се наросува сиренце од озгора. Да пробам за сол. Ке треба, колку убав вкус, ке треба уште сол. Уште сол и уште малку мешан сув зеленчук. Како велат, тој што готви треба неколку пати да проба. Ете така. Леле, колку ќе биде ова убава. Јас веднаш, додека чекав пиперките да се испржат, си принесов и лепче, и сиренце, и винце македонско, затоа што ова од шпоретот веднаш оди на трпезата. Сега уште еднаш да пробам за сол. Прекрасно, прекрасно. Веќе можам и да исклучам, затоа што е доволно. Ете, каков специјалитет може да излезе од брашно и пиперки. Значи, ова е колибарската каша. Ајде, јас да ја пробам со малку сиренце. Ете така, ќе надробам сиренце од озгора, да видам како е таа. И ова се мака. Ова се мака. Ете така. Убавина. Така. Лепчето е до мене. Имаат секогаш тазе лепче тука. Можете да замислите како вкус има ова. Што да ви кажам?
убавина. Да макнам ја тука, да видам како е без сиренце. Значи, не знаете што е подобро. Дали ова, дали ова. Во секој случај се е прекрасно. Секоја чест за овие наши стари заборавени специјалитети, а вие, драги мои, направете ја оваа колибарска каша и уживајте во незиниот вкус. Додадете си сиренце, ако не постите, ако постите, еве ја имате веќе така подготвена како што е рецептот. И знаете како велат? Велат дека се што не боли, не е живот, а се што не поминува, не е љубов. На здравје се гледаме во следното издание на Вкусот на традицијата. Дотогаш останете ни здрави, живи, среќни и весели. На здравје!